Повели, изјасни се на оваа тема. Па, мене ми е најбитно од сѐ во светот моето семејство. Значи, мојата сопруга и мојот син. Како се викаше Давид синчето? Константин. Зошто Давид Константин? Па, за да може да бира кое име му се допаѓа. Или Давид или Константин. Има конекција. Има символика, има символика. Тие се вкоренети и во македонската историја, но се вкоренети и во христијанската, но и во интернационалната, значи глобално. Од друга страна, Давид, мислам дека е многу тешко да се скрати. Кај нас многу ми пречи што имињата ги кратат. Ги кратат, така. Ако ќе беше Константин, може да го вика Коце, Кочо, Коки, Коле. Коки, а, значи, пред сѐ, мислам дека му споив две имиња кои што му даваат една многу сериозна тежина во животот и ќе треба да се носи со нив. Каков човек би сакал да биде? Јас сакам само да биде слободен човек, како што сум јас слободен човек. И другото сѐ на него. Сега сте во онаа